Околу 300 изданија со саемски попусти од денес па до 18 март од 11 до 20 часот ќе бидат изложени на саемот за книга во Струмица на издавачката куќа Македоника Литера во соработка со Центарот за култура Антон Панов. Како што истакна Нове Цветановски, управител на Друштвото за издавачка дејност Македоника Литера, поводот за овој саем е одбележувањето на 50 годишнината од објавувањето на првата книга на македонскиот писател Киро Донев, инаку Струмичанец. Досега оваа издавачка куќа објави седум негови книги, а во печат е и осмата. Тој истакна дека Донев е нивниот најчитан автор. Прв пат доаѓаме во Струмица. Според нашите сознанија, Струмица е град кој што ја сака книгата, затоа што е меѓу ретките градови во Македонија во кои што екзистираат книжарници, меѓутоа вистински книжарници во кои што се продаваат книги. А поводот да дојдеме токму сега, токму во овој период, е афирмираниот македонски писател за деца Киро Донев, инаку Струмичанец. Саемот за прв пат се одржува во Струмица, а оваа издавачка куќа на читателите ќе им понуди голем избор на книги. Се надевам дека со нашето гостување ќе им овозможиме на Струмичани со поволни пристапни цени да се снабдат со квалитетни книги. Затоа што нашата издавачка ориентација е таква што ние објавуваме исклучиво квалитетни книги. Не објавуваме ефтини приказни, лесни приказни, забавни приказни, односно објавуваме квалитетна литература, класична литература, современа. На пример, најголем дел од нашите романи, или две третини што ги преведуваме од други јазици, се наградени романи. Дел од едициите кои им се нудат на струмичките читатели се детска литература, народни приказни, класици, драмска литература, историографска литература со книги за македонската историја, теориска и слично. Тие се надеваат дека богатиот избор ќе ги привлече љубителите на книги.